Рамката МКД 2030 ги вклучува целите и приоритетите во областа на животната средина до 2030 година, кои ги предложија граѓански организации, професори и експерти од Алијансата Разбистри се, а кои имаат повеќе децениско искуство во областа, ги познаваат состојбите на терен и секако решенијата на проблемите. Институтот за комуникациски студии, како координатор на Алијансата Разбистри се, им овозможи на претставници на граѓанскиот сектор и на академската заедница да ги изложат нивните предлози и размислувања на јавна консултативна дискусија лично со претседателот Пендаровски. Намалувањето на аерозагадувањето, воспоставувањето на интегриран систем за управување со отпадот, подобрувањето на квалитетот на водите, заштитата на биолошката разновидност и борбата против климатските промени сега се приоритети во рамката за развој МКД 2030. Еден ваков инклузивен процес на изработка на овој стратешки документ е особено значаен и треба да премине во пракса кај сите државни институции, бидејќи овозможува на транспарентен начин, преку консултации со граѓанските организации, професори и експерти, да се утврди фокусот на развојот во животната средина.